Зветка, гледај, шокотарници. Абе. Рен. Ауф! Роу машин. Ето роу машин. Ајде одим. Road Machine Lovers, јас сум JJ. Јас сум Кристијан Мачка. Кристијан Мачка, конечно после долго време договарање успеавме заедно да седнеме се повозиме во твоите автомобили. Но пред да разговараме за тоа, сакам да кажам дека Road Machines е платформа, медиумска платформа каде што ќе дознаете за сите македонски интересни коли. Ние сме екипа од 4 души кои што одат по собири, снимаат одредени возила и доколку имате некои интересни возила кои што се во возна состојба, но и не се во возна состојба, се за насобери, но и не се за насобери, ме молам контактирајте не, дали на Instagram, дали на TikTok, дали на Facebook, дали на YouTube, за да можеме да дојдеме и да ги снимиме, за да останат запишани во етерот за секогаш. Сега може да почнеме да збориме за овој прекрасен, предобро сочуван, ретка E36 што не крцка внатре. Кажи ми, како ја најде, колку време ја знаеш колава и целата приказна за неја? Колата ја знам многу долго време. Арно, ама колата не се продаваше. У последно време почнав да барам E36 арно, ама не најдов здрава. Живеаме птен со минатиот газда и го викнав кај мене, направивме муловет, го предомислив, му кажав некои работи, дека барам, онадувам, сакам здраво да најдам. Упорно не ја даваше. Тешко се дава ваков автомобил. Седнавме втор пат на муловет и човекот се предомисли. Така ја земав. Колку време ја имаш кај тебе? Ја кај мене имам година дена. Дискутиравте за тоа дека сакаш да правиш промена на боја и дали промената на боја беше потребна или беше чисто заради твој вкус? Заради мој вкус беше бојата, пошто милена боја ми е на E36 жолтата и поради тоа и ја направив. А пред тоа беше црна колата, беше многу здрава. Имаше некоја гребнатинка, нешто ситно, можеше да не се чепка, ама не ја бендишам црната боја. На неа се познал. Претпоставам дека си влегол во една таква екскурзија со фарбање на комплетна возилото, затоа што си професионален автолакер. Да. Колку долго време и како се вика сервис? Се вика Мачка е. Сервисот е многу години. Од кога е основа? Основан е, можам да речам, сигурно 35 години. Тато на моја возраст почнал да. Ти имаш исто и брат, мислам дека заедно работите? Да, имам брат, да. И он исто работим исто, да. И он е ентузијаст. Да. Има интересни возила и тие ќе ги снимаме здравје. Но денеска се фокусиравме на твојата колекција. Ова E36, дали можеш да ни кажеш што се опрема има на неја? Колата е фабрички 328, моторот е фабрички, само е чипуен во спидкар. До 220 коња е направена на Dyno. Спидкар Грција, така? Да, Грција, да. До 220 коња на Dyno е направена, само филтер кајан има, аусбух одграни. Да, другото се е фабрик. 5 брзини мислам дека има? Да, 5. Гледам дека има и темпоматот што исто така редок за E36-ките. Има и двозонска клима, што искрено во сите E36-ки јас што сум влегол не сум видел дека има двозонска клима на ваков автомобил. Мислам дека и воланот оригинал само е преслечен со нова кожа. Во однос на интериерот. Мислам дека не било овој фабричкиот интериер, ако добро разбирам. Интериерот од М3 купен. Како е така, не е ни тапациран ништо, фабрички, како е така. Така и треба. Мене највеќе ми се допаѓа оригинал интериер. Од каде го донесе, како успеа да го најдеш? Го најдов. Мислам дека не бил ефтин. Не е ефтин. Гледам дека имаш сменето и ретровизори. Да, исто и тие ретровизори се од М3. Дали спойлерот е оригиналниот? Не е оригинал спойлерот, само спойлерот не е оригинал. Мислам дека ми кажа дека имаш намера и да направиш промена околу спойлерот. Да најдам оригинал ке става. Одлично. Значи тоа е само не е оригинал. А иначе истата димензија би не би бил тој високиот GT. И за во има да се стави повисок да биде, ама мене бендисија така. Секој различен вкус. Така е, така. Во однос на озвучувањето. Озвучување си оригинално. Значи имаш мислам дека само вуфер. Да, има вуфер, да. Има само значи оригиналните звучници само вуфер додадено на појачалото што. Ама сега и вуферот го извадив. Аха, не ми треба. Не ти треба, но сепак ќе имаш инсталацијата. Треба да се слуша звукот, музика не. Се слагам. Има одличен звук. Колку километри има поминато? 280. Што сервиси се прават на овој автомобил на таа километража? Јас од кога го имам, само улје, филтри, каиши, таква работа. Кога го зема автомобилот, имаше потреба од нешто на предница правење? Не, ништо. Значи, како купив, така е стегната, да. Црното небо е отпосле додавано или? Да, отпосле правив. Дрвото беше оригинално на овој автомобил или на таа што интериерот што го зема? Не, оригинал си е дрвото. Дрвото и мењачот си оригинални. Во однос на бандажите и подвозјето, можеш нешто повеќе да ни кажеш? Бандажите си оригинал. Така е купив колата јас. Подвозието исто си оригинал, само ја имам ставено шпер. Шпер диференцијал и мислам дека имаш и штел. Да, и штелки амортизери. Што фирма се амортизерите?
да ти кажем, не знам. Тие се со колата ги зема или? Да, со колата. Ја обожавам оваа кола, особено жолта боја, мојот сон за овој автомобил. Исто така гледам дека има и грејачи на седишта и мислам дека седиштата се исто така на струја. Да, и се има и грејење и електрика. Тоа се работи, се функционално. И фабричкиот интериер мислам дека бил кожа. Да. Никогаш не била на плин. Не. Да, до скрај. Како од Швајцарија донесена, така е колата. Значи, ама донесена е многу одамна, претпоставам, бидејќи вториот газда колку години ја има? Односно, колку години е вкупно во Македонија кола, знаеш? Но сигурно кај него е 8 години и фаза. Може и 10 да речем. Значи, не сигурно знам точно, да. Преку 15 години е кола во Македонија. Стоја не у гаража, поради тоа што човекот не живее тука. Дали знаеш отприлика колку троши овој автомобил? Не знам, ти кажам, го неам мерено, пошто не е секојдневна кола и не ја возам многу. Дали имаше некои потешкоти во однос на тоа како да најдеш оваа боја и дали ја расклопи цела кола? Дали е фарбана од цела школка или цела школка е фарбана, да, само внатре не е фарбана, под седишчата, под теписонот, другото се е фарбано. Тешко ли е на ваква боја да се изфарба? Не. За мене не е тешко, пошто се работи со кејф. Како оди процесот? Можеш ли да ми објасниш? Значи како се дали се струга до бер метал, значи да се извади се? Се струга, да, се ако не е здраво возилото се струга до железо. Се пескари се прават такви работи? Па да, ако не е здраво кој е скапано, на оваа кола немаше потреба. Немаше ништо скапано? Немаше потреба, не. Оваа кола ептен беше здраво и немаше потреба од тоа да се кутка скрос материјалот. После тоа се става праймер, па се остава колку време се става филерот ја го оставив сигурно месец дена. Да исуши. Да исуши убаво, да, за ако има нешто да повлече. Да може да се да. преправи пред колку подолго стои филерот, толку подобро е. Ама претпоставувам дека тоа е ситен слој само колку за да се исправи возилото да биде онака бојата од страна која гледаш новата изфарбана, бидејќи не може да се фарба како фабрика. Не, и се изработува, мислам, пред филерот треба да се изработи, да нема таласи сега да биде. Секој не го прави така. Секој не го приметува тоа. И да може полесно да се изполира на крај. Да. Колку слоја се фарба возилото? Ова беше црна, не беше секаде со филер. И првен бела се фарба, па после се фарба жолтата боја. Значи со бело покриваш, после ја фарбаме жолтата две раци и две раци лак. За да не излезе темното од позадина. Да. Значи мора првен со бело да се офарба. Оваа боја за да испане кој што треба. Верувам дека е правена по број бојата. Да. Како се вика оваа боја? Оваа боја се вика Dakar Yellow. Дали е вистина дека црна боја најтешко се фарба? Не, за мене не. Која боја би била по-проблематична боја... Нема проблематични бои. Тие што се тросвојните, да речем, тие се така по-проблематични, иначе... Ајде да видиме каков звук има овој автомобил. Одлично забрзува. Ова има хидравличен волан, така? Да. 6 цилиндри. Има ли пуканки слушаме или не? Имам минимално, малку има, да. Иначе првото BMW што го имам возено е E36 седан. И тоа на мој другар 318 плин беше. Имаше 400.000 поминато пред 2-13 години. Уште ја возат. Значи колата е подржувана, не е ништо посебно внатре да речам. Чучнета не она да ја вика. Не е да речам кожа внатре и така натаму, но беше првото BMW што ги имам возено и ми остави таков интересен впечаток, како и секој BMW што остава. Ова има ASC моментално исклучено, така? Да. Ајде да видиме. Уф. И нови гуми има. Старо добро BMW. Ми се свиѓа што е многу, например, културно е. Значи не е нешто премногу за да те уплаши. Не. Стабилна е колата, ниска е, значи цврста е, се е стегнато на низе. Секоја тупка е само твоја. Добро, сега тоа е доаѓа со самиот спортски момент на автомобилот. Можеш си во секој момент да смениш нормална суспензија ќе добиеш помеко возило. Плюс овие се нископрофилни гуми. Да. Што се овие 225? Да. 35, 17 или 18 што се? Не, 17 се. 17. Така што нормално е да биде мислам дека да не се лажам 45 ли стаив. Сепак има одлична воžња за годините и сум влегол многу по-растропани, по-раскрскани што не се волку стегнати. Јас на пример никогаш не сум возел 328 и никогаш не сум возел E36 купе. Ќе ми дозволиш ли јас да ја пробам? Да, може, не е никаков проблем. Одлично. Колку добро изгледа ретровизор. Бојава. Одлично.
Прво морам да искоментирам дека седиштава се фантастични, значи. Фантастични. Јас имав E46, исто спортски седишта, Алкантара беа оригинал и беа исто вака добро гушка. И многу добро изгледа од позади Дарт Вейдер моментот, така ги викаат у принцип. Ќе да видиме како забрзува. Малку прозорот. Тука нема помошна лента, ќе застанеме некаде еднаш каде ја пробам. Што преска некев да ја газам, зашто не го знаев пумпумер. Ќе да видиме од стенстил. Одлично е. Ми се свија како има чувство на картинг. Сега како што повеќе влагам во понови, постари возила, сваќам уствари колку има голем напредок од однос на шасијата. Например, ова е доста помека шасија од E46, а и тен помека од E90. Значи E90 е, мислам дека една од најкрутите шасии што ги прават на тројките. И ова е онака баш спортско, комфортно возило. Значи не е нималку, да речам, незгодна по дупки и така натаму. Иако нормално, поради тоа што има различни штелки и така натаму, е доста поспортско возење има. Ми се свиѓа тоа што има 5 брзини. Некогаш мислам дека на некои возила 6-та брзина не им треба, особено на спортските постарите автомобили. Многу допринесува до интересното чувство на возење и целиот издув што го имаш наместено. Многу ти благодарам што ми даде да ја пробам. Ми се исполни еден детски сон. Првата играчка BMW што имав ми беше ваква плава. За жал, нели како деца знаеме све да уништиме, не знаеме што правиме, сакаме да растуриме. Ја немам више таа играчка. Ама убаво е што ти ја имаш оваа играчка, пошто нели како викаат мажите цел живот се деца, само што им стануваат поскапи играчки. Така си. Кога сме веќе кај скапи играчки, мислам дека треба да го пробаме и второто твое возило. Ќе го пробаме сега. Може ли да одиме до таму? Може. Ајде. За оние што слушна, а се уште не им е јасно, може ли да ни кажеш што автомобил е ова и што мотор носи овој автомобил? Ова е BMW 675 V10, 507 коњи. Што имаш правено во однос на издувот? Немам ништо правено. Ја купив со Aceman само грна, друго нема ништо. Мислам дека напред на интекот имаш нешто правено. Имам Cayenne филтери. Друго, колата е Другото стоп. е фабрика. Моментално ми кажа дека имаш едни сет на гуми што чекаат да бидат монтирани. Да, Pirelli. Можеме да видиме во еден од инсертите дека ово е исклучиво задна влеча и дека Да. лесно се врти. Лесно. Многу лесно. Кажи ми како си задоволен од SMG мејачот, бидејќи ова возило моментално што го возиме не е мануел. Јас сум задоволен, сум немал проблеми. Кога увезе возилово и колку време го имаш? Го имам од 2018 година. Сервисирање секако што треба и нема проблем. 198.000 Да. поминати без проблем. Без проблем, да. 7 брзини мењач. 7 брзи. Одлично добро зачуван интериер внатре. Седиштата и преска приметив кога ја изгаси, се испумпаа за да можеш полесно Да. да излезеш. Да. Се дигнали воланот настројен. Да, настројен. Мислам дека и десново седиште има меморија. Има, да. Баш како што треба еден луксузен автомобил да има, кога се возиш со партнерката. Ако си таа вози или ти возиш да ви се наместат Да, се седиштата. меси како што сакаш, За да. Те тие стегнува. Да, тие што не знаат, на клjuč се местат, мислам дека седиштата. Секој клjuč има 2 мемории. Дали знаеш колку троши овој автомобил? Да ти кажам, не сум гледал тоа колку троши, але ако кажеш троши бај. На бордот мислам дека преска видов 27 литри или така нешто. Така. Моментално 27. Имаше еден јутубер кажуваше дека кога се возиш во овој автомобил, кога ќе застанеш на бензинска, се чувствуваш како некој ти држи пиштол на главата. Па не баш така, кејфот се фаќа. Мислам дека има и heads-up дисплеј. Да, има, да. Друго од опрема има грејачи на седишта. Има грејачи само на седиште, има напред и назад. Ксенон светла нормално. Да. Мислам дека се адаптивни навечер водат. Да. Дали знаеш дали ова е хидравличен волан? Хидравличен, да. Како дојде до моментот да имаш оваа кола и колку време ја имаш? Колата ја имам 6 години више. Си сакал да купиш, си очекувал дека ќе добиеш нешто друго претходно? Да, очекував друго дека добијам. Што беше тоа што го очекуваше? 335. Кабриолет? Кабриолет, да. Те изненадија со? Ми изненадија со М5. Како добро изненадување. Да. Од каде е донесена?
Швајцарија е донесена. На 170.000 мислам дека имаш донесено, така или? Не, на 110 или така нешто, 115 или точно не знам. Значи имаш бајаги поминато у последните 6 години. Па имам, да. И тоа не се вози секој ден. И не се вози секој ден, Не и се има вози, поминато да, околу 70-80.000. Да. Но јас се слагам, мислам треба сите коли се за возење. Исто и оваа, иако малце кошта за да се вози, ама како што рече и ти, секој мерак Се плаќа. кошта. Да се навратам малку на мењачот, за оние што не знаат, SMG мењач е роботизиран мануелен мењач. Да. Затоа се чувствува како кога менува ламелата, не е тоа брзо менување, како на пример на ZF мењачите или на DSG, него има мал дилеј. Моментално сите бараат да купат вакви мануел и не се почитува, мислам нормално, секогаш повеќе се почитува оние што се ентузијасти мануелниот мењач, но мислам дека и овој роботизираниот во иднина ќе има многу голема вредност, бидејќи е интересно да видиш во одредени периоди на животот како е напредувала технологијата. Да, Така што да. мислам дека и во иднина тие што се новите генерации би сакале да седнат да пробаат ваков мењач. Јас досега мислам дека фантастично менува. Прв пат се возам во SMG, а и прв пат се возам во М5 E60 V10. Би ми било драго доколку би можел да ја пробам. Може, нема никаков проблем. Ајде. Морам да кажам нешто интересно за Road Machines. Устари Road Machines стана местото каде што се продаваат М коли. Моментално имаме едноглас X6M, имаме М5-ката на Ристе од Каваларци. Сигурно додека да излезе ова видео ќе видите и М2-ката на Андре која што исто така моментално се продава. Фала ти што ми исполнуваш детски сон, пошто V10 некој да ти даде да возиш е стварно интересна прилика и реткост. Знаеш како викаат Never meet your heroes, се надевам дека ќе ми се допадне. Формула. Воопшто не се чувствува брзината овој автомобил. Ми се свиѓа што од фабрика имаат направено да биде културна, да не биде премногу гласна и ми се свиѓа што се можеш да направиш се да не издувна оваа кола. Значи може да звучи фантастично и да те ежи секој пат кога ќе даеш газ. Воопшто не се чувствува брзината, значи. Толку е моќен што може да ја помести многу лесно оваа шанси. Ова е тешка кола. Значи не се чувствува воопшто тежината на автомобилот. Тешка. Ти треба време да се навикнеш со очите на брзината колку брзо се постигнува. Тука возиме 120, не возиме повеќе. Ама како стигаме до 120? Фантазија. Кога ќе возите во Велес, кога ќе видите E60 со 4 издуви, да знаете дека не е дизел, него е права М5-ка. Колку е стабилна. Како да возиш тројка? Авион. Авион. Какво парче технологија. Затоа годиште Се знаеш. ракета. Какво парче технологија. Со турбо нема споредба сега. Добра, ама не можеш да го добиеш ова. Атмосферец, да. Не можеш ова да го добиеш, нема шанси. Сега новите со турбо друга приказка. Нека биде ти атмосферец. Може тогаш игра да има. Ама со турбото. Да. Значи неверојатен бренд. Што имаат направено? Би ми било многу интересно доколку некој од вас што гледа, верувам дека гледате, доколку некој има RS6, мислам дека има V10, Да, ја така мислам. и таа да ја пробам. Не знам дали има во Македонија. Не знам. Значи фантастичен е мењачот, ја не знам што зборат. Уопште не се чувствува нешто дека е различно од автоматика. Стварно нема никаква разлика. Малце ќе треба да се навикнеш на моментот каде што треба малце газ да отпуштиш да не трза и Али мењачот е топ. фантастичен. Многу е добро впарен со моторот. Да. Многу интересно, практично доаѓа како времеплов, кога ќе влезеш во некој ваков автомобил во 2006, замисли се некаде на Автобан у Германија, возиш 300 без никаков проблем, 600 км ги проаѓаш за 2 сати и после тоа на луѓето им е чудно зошто имаат огромни километражи возилата во Германија кога ќе стигнат во Македонија за 10 години. Затоа што едноставно патувањето е значително побрзо. Просекот на патувањето е многу брз. Фала ти уште еднаш за ова неверојатно искуство.
нема да го заборавам. Се надевам дека ќе дојде момент во светот на некоја си место каде што ќе можат сите да пробаат еден ваков автомобил, затоа што ова е незаборавно искуство. Океј, тука ја одјавуваме емисијата. Ви благодарам на оние што изгледавте до крај. Ова е редок момент не само за мене, туку и за каналот. Мачка, многу сум ти благодарен за ова. Многу долго го договаравме и на крај излезе баш како што сакаме. Значи имаше долги недели на лошо време, врнење и така натаму, а денеска изгреа сонце за да можеме одлично да ги снимиме, за да ги видат луѓето како изгледаат, да им ако можеме најблиску до нешто што во живо би можеле да видат, да им доловиме, да видат како би изгледало тоа. Уште еднаш благодарам многу. Дечки, вие лайк, шер, сабскрајб, да знаете кога ќе ставите лайк на било која видео, не само на нашите на Road Machines, му кажувате на алгоритмот дека ова видео ќе треба да го видат што повеќе луѓе, така што ве молам, ако можете, не чини ништо, но на нас ни значи многу. Овие видеа ги плаќа Road Machines од свој џеб, за да вие да ги видите. Така што многу ќе ни значи ако направите лайк. Доколку има некој што сака да види E60 и E36 безпрекорна, пратете им го, направете шер и нормално направете ни фолоу за следите на. И благодарам уште еднаш, се гледаме во следно видео. Поздрав!